Стефан, ти беше на протестот, ти си човекот кој што беше уапсен, беше малтретиран од полицијата. Зашто те уапсија? Која беше причината? Вака, сега најпрвин, значи, пред се како македонец и како слободен граѓанин на Република Македонија, дојдовме на протест против оваа ненародна власт. Се фотографиравме со другарите. Во еден момент решив и да снимам. Во тој момент, кога снимав, еден од полицајците ми рече: "Не смееш да снимаш." Јас му кажав дека сум слободен граѓанин, дека можам да снимам каде сакам и кога сакам. Тргна накај мене, ме фати за раката, се пуштија неколку полицајци околу мене. Не знаев што се случува, бев испаничен. Еден од џандарите ме удри во слабина, ми ставија лисици и ме однесоа накај колата за да ме приведат најверојатно во полициска станица, бидејќи во тој момент не знаев каде ме носат. Иако прашував, они не ми одговараа. Пред да влезам во полицискиот автомобил, бев удрен по главата, влегов во кола, иако прашував каде ме носат, што се случува, зашто ова се случува, дека не сум направил ништо лошо, ми се дереа, ме вреѓаа, ме удираа, стигнавме пред станица. Еден од џандарите прашав повторно зашто, што се случува ова, зашто ме удирате, зашто, не сум направил ништо лошо. Еден од полицајците ми рече: "Заќути", и ме удри повторно по лицето. Толку беше тоа, малку изгубив свест, не знаев кај се наоѓам, ми се исуши устата, значи не можев ни да зборам, ни да гледам, ми се вртеше. После тоа ми рекоа дека ова било за кривична пријава, но еве, прекршочна нека биде. Потпишав записник, ме донесоа тука, ме вратија на истото место каде што и ме уапсија. Тоа се случи. Сакам да им се заблагодарам на сите кои дадоа поддршка, на луѓето тука кои што беа, им благодарам на сите. Те уапсија, ти рекле дека е за кривична пријава, ги снимаше полицајците ти или се снимавте вие меѓу себе другари? Вака, значи, ние бевме од тука, се сликавме, уклучив видео, снимав, не ги снимав воопшто нив, не ми беше намерата, никогаш не сум провоцирал, протестот беше мирен. Снимав и одеднашка ме фати за раката и ми рече: "Не снимај." Викам: "Господине, не ве снимам вас, ве молам, оставете ме. Јас сум слободен граѓанин, сакам да снимам." Ми ја свитка раката, ме удри во слабина и после тоа, како што ви кажав. Кога се врати тука и ние бевме тука, нели, го следевме протестот, знам дека кажаа дека си бил нападнат, си бил натепан, беше и на лекар, што утврдија на лекар? Бев на лекар, така, ми ја снимија главата, раката, вратот ми го снимија. Тука се резултатите, сега ќе одиме да видиме. Констатирани се неколку повреди, но еве, како што гледате, уште сум потресен. Пак ќе ве известиме што како. Стефан, ти благодарам, се надевам дека ова нема да те одврати од твоите намери да протестираш и да го искористиш своето право на слободно мислење. Така, ова нека биде мотивација за сите, не им се предаваме, не им се даваме, само јако до крај. Благодарам уште еднаш.